патот по кој ние мора да се движиме, затоа што климатските промени, климатската криза која живееме, трендот во Европската Унија поради тоа е трасиран веќе тој пат со Европскиот зелен договор и нема враќање назад кон она што порано беше business as usual. Значи, тука околу тоа никој не треба да има дилема дека ќе се вратиме назад кон користење на јаглен, кон загадувачки индустрии и така. Значи, патот е тој. Колку Македонија како држава успева да спроведе, секако недоволно. Факт е дека во изминатите неколку години има значителен прогрес по ова прашање, особено во однос кога зборуваме за заштита на животната средина и законската регулатива. Еве јас како и пратеничка, ние навистина донесовме добри законски решенија усогласени со европските директиви, како што е Законот за квалитет на амбиентниот воздух, пакет закони за управување со отпад, закон за инспекцијски надзор во животна средина, имаше промени во законот за животна средина и така натаму, што значи законските норми се добри. Останува уште законот за климатска акција да се донесе, исто така многу важен закон што се однесува за климатските промени, кој што е веќе, мислам, при крај јавната дебата по овој закон и очекувам наскоро на влада да помина и потоа да дојде во собрание. И уште еден многу важен закон, кој што исто така треба да се усогласи со европските директиви, а тоа е законот за индустријски емисии, кој што пак го третира овој дел што се однесува на загадувањето, нели, од индустријските капацитети. Но пак и речам, генерално, законската регулатива е добра. Она што е слабост кај нас е имплементирањето, односно спроведувањето на законите. Зошто е тоа така? И тоа се наведува во сите извештаи на Европската Унија, значи и ние тука го гледаме, и невладиниот сектор го коментира, заради главно две причини. Прво се слабиот административен капацитет на институциите и второ, недостатокот на финансиски ресурси. Е, сега кога зборувам слаб административен капацитет, тоа се однесува и на институциите и на централно и на локално ниво. А на локално ниво е уште повеќе изразен овој слаб капацитет, бидејќи едноставно некои од нашите локални самоуправи воопшто немаат ни соодветен стручен кадар кој што би се занимавал со овие прашања за животната средина. Податокот дека половина од општините немаат воопшто, например, инспектор за животна средина, не е познат со години. Така што вие со таков ограничен човечки капацитет не можете да очекувате дека ќе се спроведуваат овие оваа зелена агенда. И се разбира прашањето на финансиски средства, бидејќи да, факт е дека за да ги имплементирате сите овие акти од Европскиот зелен договор се потребни големи финансиски средства, но она што е добро е дека ние и не само нашата држава, туку и целиот регион на Западен Балкан има на располагање средства кои што се од Европската Унија наменети токму за реализирање на зелената агенда. Точно е дека развојот на искористувањето на обновливите извори на енергија, особено сонце, тука навистина сме многу добар пример, први сме во регионот околу тоа, и точно е дека практично за жал руската агресија врз Украина и целата таа енергетска криза практично го забрза овој процес и ние тука да речеме еве целата таа несреќна ситуација со војната ја искористивме како можност со енергетската криза и тоа е добро, и тоа е добар начин како треба да се оди, така што околу тоа нема дилема. Но затоа велам, кога веќе енергијата стана прашање и на безбедност, веќе поинаку се третираше целиот овој процесот, и јас се сеќавам кога ние со години предходно сме зборувале дека треба повеќе да се вложува во обновливи извори енергија и така натаму, тоа се доживуваше така како неважна тема, дека тоа нешто така во далечна иднина треба да се спроведува.
Сега веќе процесите се забрза од други причини и тоа секако е добро не само заради заштитата на животната средина и климата, туку и заради енергетската независност на државата. Така што од секој аспект е добро. Кога зборуваме за финансиски средства, велите има средства од европските фондови, има, ама не се доволни и тие. А и ние пак многу малку одалуваме и во централниот буџет, па во локалните уште помалку за овие теми за животна средина и климат. И тука ќе се сложам со Тони кога вели треба да се приоритизира повисоко на агендата да бидат овие прашања. Оти не е доволно само да кажеме дека ние се залагаме за чиста животна средина, за спречување на загадувањето или пак и тоа, оти ние имаме пак и еве и закони, и стратегии, па и акцијски планови, ама за сето тоа да се реализира, потребни се финансиски средства. И посветеноста на некое прашање, дали ви е приоритет или не, помеѓу другото се одредува и со тоа колку финансиски средства планирате за таа намена, за тоа да може да се реализира. Оти навистина многу, кога зборуваме, многу пари се потребни, се. Оти е широка темата, не се однесува само на едно поле. Еве, конкретно ќе ви кажам, например, актуелно е на граѓаните им е познато децениското загадување со линданото Дохис. Знаете, дека тоа дотира од 70-80 години минатиот век. И се уште не можеме ние да го решиме. И сега малата депонија веќе при крае, повторно, пак се тоа средства од меѓународната нели заедница, ама еве малата депонија ќе се исчисти уште последниот лот. А големата, мислам дека проценките се дека некаде 50-60 милиони евра се потребни за големата депонија. И сега плюс има уште една депонија со линдар на друго место и пак целиот Охис е само една од 16 жешки еколошки точки што ги нарекуваме во државата, што се последица на старото индустријско загадување, ова деценивско што не сме го решили. Така што на вистина многу средства се тука потребни да се вложат за да се постигне, да не зборувам за отпадот. Третман на отпад и третман на води, тоа не е суштествено. А од друга страна, мене ми е исклучително многу криво, кога ипак имаме на располагање европски фондови пари и ние не успеваме да ги искористиме. Зошто е тоа така? Каде е проблемот? Еве ќе ви објаснам. Например, ова, зборуваме сите дека има отпад, дека има диви депони, ама мислам дека зборуваме две децении за тоа. И дека треба да се направат регионални, стандардни, санитарни депони, дека е тоа решението да имате еден систем за управување со отпад. Како отпадот? Ќе се селектира примарно од домакинствата, потоа претоварни станици, на крај во депонијата, да заврши согласно стандардите на циркуларната економија, што помала количина отпад да заврши на депониите. Значи, се што може да се реупотреби, да се рециклира и така натаму, тоа е системот. И тоа е, пак, согласно, нели, европските директиви. И ние за таа регионална депонија источна, североисточниот дел од Македонија што треба да го опфати за овие региони, во Свети Николско треба да биде таа депонија, еве центар да го кажеме за управување со отпад. 15 години слушаме како сега ќе се направи, па како се усогласуваат, оти треба, прво беше проблем општините меѓусебно не можат да се договорат, бидејќи таму се 18 општини. Потоа граѓаните има отпор локалното население зошто да се прави тука, да не оти се беа исплашени дека ќе има загадување, што не е точно, што не е точно. Сега повеќе имаат загадување од сите тие диви депонии таму отколку кога ќе се направи стандардна санитарна, значи депонија, центар за управување со отпад, но стравот беше присутен и локалната самоуправа одбиваше да даде согласност. Значи, затоа велам, на повеќе нивоа се проблемите, не се само средствата, туку ние прво имаме и слабост, мислам, на капацитетот на општините,
во овој случај. Дали че... нешто се влушува, второ, дали нешто се прави во нема на... се прави. Нема координација, тоа ни е исто едно од забелешките. Ние многу тешко меѓусебно како институции соработуваме и се координираме. И централната со локалната власт, и локалната власт меѓусебно. Значи, овие сите да се реализираат проекти, не може само од едно место да доаѓа извршувањето. Мора сите да бидат вклучени и да се разговара. Инаку да, во конкретниот случај со години се зборуваше еве и со, ама тука има малку и политиканство по целата оваа приказна и тоа дополнително, нели, го влошува целиот процес, затоа што едноставно понекогаш сакаат политичките партии заради дневно политички цели и рейтинг одат на штета на вакви стратешки планови што се однесуваат за заштитата на животната средина. Ова е како еден пример на злоупотреба на политиката, т.е. на зелените прашања. Па ние често го гледаме, за жал, и не само за овие теми, и за други, и мислам дека е тоа една од клучните причини, и затоа еве да затворам, тоа ни сигурно ќе има повеќе да каже околу ова. Ние, ако сме донеле некоја стратегија за животна средина, клима, планот, еве, ние мора да имаме еден обш договор, обштествен, дека сите, без разлика кој е моментално на власт, ќе се движат, без, централна, локална, во таа рамка, во тој правец. Ние не може да ја менуваме стратегијата од и сега уште спорно. Ние сега, да, зеленото сценарио е во тек за енергетика. Ама, не е исклучено ако некоја друга политичка гарнитура дојде, например, што нема толку пака идеја за зелениве агенти, дека може да отстапи од тоа. Тоа не сме да ни се случува. Ако сме рекле дека во овој правец ќе се движиме, а пак ќе повторам, тоа е единствениот правец, нема друг, ние не може експерименти веќе да правиме и не може да ги менуваме стратегиите секој 3 години, зависно како на некоја актуелна политичка гарнитура и одговара. Екологијата и социјалниот аспект мора да одат заедно, ти се тесно поврзани и апсолутно се согласувам со тоа. Не можете изолирано да ја гледате заштитата на животната средина и мерките, активностите што се преземаат од социјалниот аспект. А во суштина, мерките и политиките за заштита за животна средина и клима се социјални мерки, затоа што најпогодени од климатските промени, од загадувањето се пак најранливите, најсиромашните граѓани. Што значи тоа е поврзано, не е изолирано, ти се согласувам, некогаш на животната средина се гледа дека е тоа нешто така како не баш базична потреба во општеството, туку евентуално ако има средства па да се наменат за таа цел, оти примерно е, нели, социјалните политики, ама заедно да социјалните политики и политиките за животна средина. Кога тоа ќе ни стане јасно на сите, дека заштитувајќи ја животната средина, го штитиме и здравјето свое на сите нас, но и социјалната благосостојба на сите, особено на најранливите граѓани, тогаш мислам дека повеќе ќе бидат мотивирани сите да се вклучат на овој пат. Зошто велам, мислам дека се уште нема јасно разбирање колку е ова сето важно и колку е на крајот во интерес на граѓаните. Не на власта, дали билат ова или она, току тоа е бенефит за сите нас како граѓани. Се разбира, тоа е процес, затоа зборувавме и Европската Унија, директивите и кога ги носи со одложено време за почеток на действување, да имаат време да се адаптираат и бизнисите и така натаму. Значи, тоа е еден долгорочен план за развој, визија, би рекла, која што потоа се детерминира во пократки рокови и така може да биде ефикасно. И клучно е да развиваме зелената економија, тука се согласувам, и тие зелени работни места. И има простор, и кај нас има простор за такво нешто. Ама ќе се согласам дека нема ни политики сериозни околу тоа, ниту се преземаат мерки. Дали треба да се преквалификува, се разговара, ама некако тоа не е ставено, не е да во пракса, зато, да кажам, не го гледам. Затоа спомнав. Пример, дека, така, апсолутно.
вие сте важно. Столбови. Пример, ние велиме... Само нели... кај два имаме политики, а кај така било, викам, така кај други треба да развиеме политиките, колко е можна... А кај во едукацијата и на кадрите... Така е, нешто се почнува со тоа дуелно се, нели, образование и така, ама треба тука повеќе да се инвестира и не само во младите кадри, туку и во преквалификација, доквалификација на, на овие луѓе што веќе имаат некои други професии, кои што се во загадувачките, да речам, индустрии и бизнеси, да покажа, и можат да се преквалификуваат. Точно е дека сите политички партии и нема тоа сега за наследниве избори, веќе во изминативе циклуси гледаме да, дека избори нема во политичка партија така што... која во програмата нема заштита на животна средина и така зелена и агенда, сите, значи сите. И тоа е добро, затоа што па на крајот покажуваат некоја посветеност и заинтересираност и тоа е во прилог на, на сите нас, како граѓани, како општество, околу тоа немам дилема. Проблемите се случуваат после тоа, кога практично не се реализираат тие заложби кои што политичките партии ги ветувале во предизборието. И затоа со право се критиките од граѓаните, бидејќи кога ќе се обврзете дека ќе реализирате некоја програма, треба навистина да реализирате и да испорачате резултат. Се разбира, не сум идеалист дека 100% ќе се заврши, се, мислам, реализира целата програма, ама мора да покажете дека одите во тој правец. А не тоа да служи само како предизборна манипулација на граѓаните. И тоа мора да престане. И ова е многу интересна тема, позната како greenwashing, пак, нели така, се не знам македонски термин, зелено мијење, како би дошло. И тоа е присутно и на глобално ниво. Например, истото и бизнеси го користат, прикажуваат нешто дека е еколошко, дека е добро за животната средина, а всушност не е. Само го рекламираат како такво и тоа е пак еден вид на манипулација и мислам дека Европска унија веќе и околу тоа ќе преземе некои законски решенија. Да, затоа што вие ги манипулирате граѓаните, им кажувате дека е нешто добро за животната средина, со цел вие да имате некоја корист, дека зборувам ова е повеќе економска, ама овде зборуваме за избориве политичка, нели, корист. Така што мора да имаме чесен пристап кон граѓаните. Да. За мене е тоа суштинско. И добро е сите да, пак ја речам, сите да се заинтересирани, сите политички чинители за зелената агенда, ама да биде тоа навистина искрен и чесен пристап кон граѓаните, па дури еве и како сега што дебатираме. Знаете, нечесно е, нефер е да им кажете на граѓаните, сега ние кои ќе дојдеме на власт, ќе го исчистиме воздухот и веќе нема да има загаден воздух во следните, не знам, една година, или целиот проблем со отпадот ќе се реши за една година, или водите. Значи, ама треба да покажете дека тоа ви е приоритет и дека имате план како да одите напред во процесот, а да не се сведе само тоа на политички маркетинг. Јас сум дел од таа управувачка група за соработка со шведскиот парламент, со кој веќе 3 години имаме заеднички од различни политички партии и дебати. И неодамна сега затоа ме инспирираше ова, зборувавме нешто околу буџетирањето, кај нив и кај нас. Кај нас, јас пред 2-3 години правев една проценка, например, ние имаме, поднесуваме амандмани. И сега јас велам, сакам амандман за овие средства да се трошат за животна средина, за ова, за ова, други пратеници за друго, има и лјаднице некогаш амандмани, многу. И кога ќе ги соберете сите тие амандмани, на крај колку пари чинат, преведено во пари, испадна дека два буџета ни требаат, за да можеме да ги задоволиме сите барања на претениците, кои што се базираат на барања на граѓаните. Неспорно дека сигурно најголемиот дел од тие беа добри. Но нема финансиска логика, база. Тоа ми беше зборот. Кај нив како прават во Шведска? Значи, вие имате една рамка финансиска, пример, 1 милион. Сите, и владата поднесува буџет, нели, мнозинството, предлог. Опозицијските партии, секоја од нив, ама во рамките од тој 1 милион, предлага како ќе ги распределува парите. Што значи, тоа е веќе реално каде вие може да видите приоритет, ова што зборуваме. Ако јас
односно не знам, еве дом за со ед, од 1 милион ќе посвети за животна средина, не знам, 300.000, веќе вие како граѓанин гледате дека тоа навистина е приоритет, а друга политичка партија нешто друго. Но не е популизам и дневна политика, па сега ние да се надаваме со суми. Пример, јас поднесувам амандман 1 милион евра за нешто, а вие велите не малку 1 милион, 2, то ни ке рече 3, тоа е веќе не нереална дебата. Лицитирање е со... Ето така, што не е издржано. Не е издржано. Поред мене, да, зелената транзиција, значи енергетската трансформација кон обновливи извори мора да биде приоритет. Енергетската ефикасност, апсолутно, оти не е само произведување од обновливи, туку и заштедата на енергијата во сите објекти. Конечно, изгласавме во Собрание фонд за енергетска ефикасност се воспостави, еве некоја добра вест. Така што земјоделието за нас како држава, апсолутно. Значи, тука мора и многу повеќе и кон мерките за адаптација од климатски промени, бидејќи ќе бидат погодени, значи, тоа мора да биде меѓу приоритетите. И овие проблеми што ги имаме како загадување на воздухот, на водите, еве пак за водите. Значи сите пет области ги покривме, значи се ние приоритет. Ама знаете како велиме нема средства. Има средства за пречистителната станица за Скопје, така? Во собрание изгласавме пред 2-3 години дел е задолжување 70 милиони се грант. Меѓутоа се злоупотреби поради други политички цели. Но значи, некој што треба да одлучуваат. Тука е проблемот. Јас велам, да, некогаш се финансиите проблем, неспорно. Потребни се многу пари и тогаш е во ред. Разбирливо не може оваа година, ќе го планираме за следната. Ама за работи што имаме пари не од нашиот буџет, од донации, и сега ние не ги реализираме заради некоја дневна политика, јас не гледам некоја друга причина сега и со депонииве, и со пречистителните станици. А инаку, еве, приоритет кој што и е дел од зелената агенда, не спомнавме транспортот, железницата. И тоа е дел исто од зелената агенда. Транспортот и железничкиот сообраќај е најеколошки, еве, да кажам. И тука има исто и средства за Западен Балкан. Јавниот превоз исто во големите урбани места. Така е, така е, ама еве да не ги приоритизирам сите. Да. Ова ми е затоа што ние ништо со години не сме направиле 3 децени за железницата. Па нели е тоа поразително? И еве сега има некои средства за тоа и нека се изреализира. Вистина е, мислам, поразително да не можете со воз да патувате од точка А до точка Б, 21 век.